Додека во Скопје се решаваат крупните прашања, тука во Брисел се разговараат деталите за тоа како ќе течат преговорите откако Македонија ќе ги заврши уставните измени и ќе започне да преговара со Европската унија официјално по кластери. Денеска тука во Европската комисија, каде што во моментот се наоѓаме, на маса е објаснувачкиот скрининг за поглавјето 27 од кластерот 4 животна средина и климатски промени. Она што можам да го кажам е дека се разговара во детали, се презентира од страна на Европската комисија, се презентира детали за тоа што треба Македонија да спроведе и до 2030 година. Станува збор, се зборуваше за директивата за пластика, за директивата за вода. Се оди во такви детали што се разглобуваше за тоа со каков квалитет на вода треба да бидат наводнувани земјоделските производи кои што се јадат живи до капачињата кои што треба да се користат на пластичните шишиња, исто така и да не се фрла пластиката и така натаму и така натаму. Сето тоа треба Македонија да го спроведе доколку сака да стане дел или член на Европското семејство. За подсетување, објаснувачкиот скрининг е скринингот каде што Европската унија, во овој случај Европската комисија, тука образложува пред македонската влада, во моментот и пред македонската и пред албанската влада, што земјите треба да преземат за да се усогласат со европското законодавство. Инаку овие месеци, покрај објаснувачкиот скрининг, се случува и билатерален скрининг во кој што пак нашата влада презентира пред Европската унија до каде е со законите и до каде е усогласена пред да ги стартува и официјално преговорите на Македонија со Европската унија по кластери. Она што можам да кажам е според последните брифинзи токму тука од Брисел е дека во следните месеци се очекуваат и извештаите за кластерот 1 и 2. Тоа се едниот на кластерот. Кластерот 1 е особено битен за Македонија со оглед на тоа дека таму се наоѓаат едни од најважните поглавја 23 и 24 правосудство. Допрва ќе видиме каков извештај ќе има и како Македонија ќе се води според тој извештај, ќе треба да се изготват патокази, акцијски планови со кои што понатаму би преговарала со Европската унија. Од Брисел известува Лепа Џундева.